Селвинете Зибери веќе 3 години работи со производство на душеци. Производите од незината фирма Area Home сега се продаваат низ цела Македонија. Незината успешна приказна ќе се проширува. До сегашните 7 вработени планирано е да станат околу 15. Таа е пример дека жените се клуч за економскиот развој. Добив поддршка, многу совети и информации, преку обуки изработив бизнис план и добив финансиска поддршка. Работам производство на душеци. За сега сме 7 вработени, но сега сакам да го проширам мојот бизнис со отварање нов погон во Лешок. Планирам да отворам уште 5 работни места и да постигнеме продор во нови пазари. Жените се повеќе се вклучуваат во пазарот на трудот, особено преку мерката за самовработување. Лирија Адилија чека набавката на апарати и отварањето на незиниот нов фризерски салон. Откако ги поминав сите фази, сега во постапки отварање на фирма, ја чекам набавката на сите апарати кои ќе ми бидат потребни за мојот нов фризерски салон. За сега ќе бидеме 2 вработени. Ако имаме услови понатака, планираме и ние да го прошириме нашиот бизнис. Проектот «Жените од руралните средини клуч за економскиот развој» е со цел да го поддржи активното вклучување на жените на пазарот на трудот преку вработување и самовработување. Важно е да се подигне свеста заради живењето во доминантно машка средина, истакна Ивана Синадиновска. Во Полошкиот регион жените посебно стануваат активни во изминатите неколку години и поактивно се вклучуваат на пазарот на трудот. Мислам дека активно ги следат и мерките за вработување кои што одат и преку Агенцијата за вработување. И на тој начин има голем интерес самите да започнат свој бизнес. ЕСА го поддржува овој проект кој помага во изработка на детални финансиски анализи и бизнис план. Жените сегаш се имат почнуваат со микробизнеси, меѓутоа не може да се рече така, имаве и со фирми кои имат поголем капацитет. Например, тука имаме присутна која има инвестиции за производство на душици кои ги продава низ цела Македонија, не само во Тетовскиот регион. Меѓутоа, за да биде голема, треба да почне од мало. Затоа ние ги обрабуваме жените да не се плашат и тие се равноправни со мажите и тие се многу способни да водат бизнес. Проектот се спроведува од Сдруженијето за локален рурален економски развој во партнерство со Општина Боговиње. Поддржан е од Европската Унија. Целни групи се жените од руралните средини од Полошкиот регион.